We've been working with 10 municipalities. Во нашиот проект соработуваме со вкупно 10 општини во Македонија, пет урбани и пет рурални општини. Од самиот почеток увидовме дека руралните општини се во една посебна, понезавидна положба во однос на другите општини, но меѓу нив општина Чашка секако се истакнуваше како лидер кој што може да покаже дека и во таквите општини може да се постигне успех. И благодарение на заложбите од општината Чашка или, на пример, и од општина Брвеница, ние направивме еден посебен извештај за положбата на руралните општини во Македонија, што како информација беше пренесено и до владата и до делегацијата на Европската Унија. И во последниот извештај што беше на Европската Унија за напредокот на земјата, со задоволство видовме дека е таму вметната изјавата дека треба да се стави поголем фокус за развојот и вложувањата во руралните средини. Можам да кажам од моето искуство со општина Чашка дека и градоначалникот и општинската администрација се силно заангажирани да соработуваат со своето население, се во постојана комуникација со своето население, токму за да ги идентификуваат нивните потреби, а со помош на нашиот проект, кој што е финансиран од Европската Унија и се спроведува од страна на Екорис од Холандија, помогнавме да се изврши приоритизација на сите потреби што постојат во општината.